Обштините Кочани, Тишиново, Блешево и Пробиште в Деднички ќе го градат спомен паркот посветен на Никола Карев, првиот претседател на Куршевската република, кој херојски загина со својата чета кај местноста Свиланово на 27 април 1905 година на пат кон родната Македонија. Откако ја верификува и советите на обштините кои со Деднички средства ќе започнат да ја реализираат оваа идеја, со што сегашниот споменик на Карев кај местноста Свиланово ќе прерасне во спомен обележје со многустрано значење. На последната седница на Советот на Општина Кочани донесена е одлука за изведување градба на спомен обележје на Никола Карев кај местноста Свиланово. Спомен обележјето ќе се протега на површина 2500 метри квадратни и ќе располага со повеќе содржини од кои посетителите ќе ја учат историјата и револуционерната идеја на Карев. Воедно спомен обележјето ќе биде убаво место за престој на групе посетители, научни екскурзии и истражувачки програми. Финансиските средства за градба и уредување на просторот општините Кочани, Пробиште и Тишиново, Блешево ќе ги обезбедат од собствени извори. Се очекува спомен обележјето да биде готово за 6 месеци.